Денес организираме дебата за улогата на црквата во современото општество. Една клучна тема е со сите оние промени кои што го донесе новото време, кризата, војната во Украина, секогаш дека улогата на црквата и улогата на религијата има значајно влијание врз општеството. Дебатата се остварува во вистинско време кога е необходен диалог помеѓу државата и црквата. Тоа е брак од интерес, нема теми кои се забранети да се говорат за црквата и оттука тие имаат заеднички интерес, заеднички предизвици и вредности кои треба да ги градат и токму заради тоа е и оваа дебата и местото на домот на науката и знаењето Универзитетот Свети Кирил и Методи, каде што заедно со колегите од Богословскиот факултет и колегите од високообразовните институции од нашиот универзитет говориме за обществените текови. Во голема мера, кога зборуваме нели за црквата, имаме една нова генерација свештеници кои што на некој начин го сменија начинот на како црквата влие на етиката и вредностите во општеството. Секако дека првен јас како професор кажам секогаш да не се мешаат тие два света. Значи кога зборуваме за религија, зборуваме за царството Божје, на Kingdom of Heaven. А проблемот е што сега проблемот е царството на земјата или оној свет што го живееме ние, колку е тука спојиво и колку е тука разликата која што на некој начин ние се трудиме да ја задржиме таа секуларност, но од друга страна гледате постојано има притисоци за да на некој начин ете таа секуларност да биде под некој знак прашање. И затоа секогаш кога зборувам за религијата, религијата е еден друг свет, значи тоа не е нашиот свет. А сега друго институтализацијата и проблемите кои што ги имаме веќе во последно време, например, еве ние сме седоци постојано плакаме апели, бидејќи буката што ја прави соседната џамија не можеме да држиме часови, но од друга страна државата тоа не реагира. Така што затоа се и овие трибини буквално да разговараме за сите оние проблеми и да видиме кое е решението на еден мирен начин да ги надминеме тие проблеми и да живееме на некој начин во склад со сите вредности кои што ги носи учењето, но и институцијата. Јас сметам дека е добро вакви дебати да се случуваат за да ги согледуваме аномалиите кои што се случуваат во нашето општество, но и да ги проектираме нашите идни залагања и сето она кое што е заедничко добро за сите нас. Верските заедници се и текако особен чинител во обштественото живење, не само верата како чувство, туку и како култура, како уметност, како ете начин на живот. И не може оној кој што живее како верник да ја соблече ризата на верата и кога ќе излезе во обштествениот простор, таму да не биде верник или да се прави дека не е верник. Од друга страна, она кое што јас ке сакам да го потенцирам денес е дека верските заедници секогаш треба да видат на висината на задачата и да ги согледуваат заедничките интереси на општеството, а не само интересите на поединци или пак на групи кои што главно се сведуваат на некаков си личен набој, односно на лична потреба. Добро, недвосмислено истражувањата покажуваат дека интензитетот на влијание на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, Јустинијана I е исклучително висок во македонското општество. За тоа ќе проговориме денес, за тоа постојат повеќе причини, за тоа ќе разговараме. Од една страна, она е народна црква, секогаш го бранела националниот идентитет. Од друга страна, македонското население е исклучително религиозно, едно од најрелигиозните во светот. И треба да видиме како таа реагира на современите обществени текови. Како реагира на она што пред малку го имавме околу законот за родова еднаквост, статусот на трансродовите лица, како реагира на легализирање на геј бракови, на останати морални предизвици и така натаму. Ќе проговориме околу тој дел, околу моралните вредности, падот на моралните вредности, задржувањето на верниците, а се разбира, мораме, и тоа е делот, една голема дебата да зборуваме и да проговориме, да даеме наша социолошка анализа на прашањето на добивање на целосна автокефалност на Македонската православна црква. Се судираат фактички ставовите на црквата со основните граѓански права и слободи. Они мора да се судрат. Секако црквата си има свој став и околу легализирање на геј бракови, забрана на абортус, евтаназија и така натаму. Во Грција очигледно
бидејќи се легализира тај прва православна земја, нешто има во Црна Гора, штом се дозволи, ние на тој начин мериме дека интензитетот на влијание очигледно на грчката православна црква не е толку висок. Јас не верувам дека во догледно време во Македонија тоа ќе се направи, токму заради силното влијание на македонската православна црква, слично на Полска. Во Полска имате обратен случај, огромно е влијанието на Полската католичка црква и тамо се донесе закон за забрана на абортус. Во таа насока македонската православна црква е прилично конзервативна, ригидна по тие прашања, си има право на тоа и влијае силно на политичката елита. Јас сметам, јас сум од оние автори на социолози кои што мислат дека секуларизацијата мит, не е стварност, и делуваат испреплетено религиската и политичката елита и не верувам дека во догледно време ќе се остварат тие граѓански права и слободи околу овие прашања. Исламската заедница исто така игра огромно влијание. Она што е многу битно, македонската православна црква е прилично толерантна со исламската верска заедница, они се во одличен однос. А македонската православна црква е сензитивна ако пипнете, чепнете во низиното име идентитет. Бидејќи исламската верска заедница не го прави тоа, они се во извореден однос и затоа во Македонија имате висок степен на мултикултурализам, а сега веќе интеркултурализам, идеја за едно општество. Можам слободно да ви кажам, ние сме во Европа, ако го гледате, и Балканскиот регион, ако го гледате, после Албанија, најтолерантна земја во однос на религиската толеранција, етничката толеранција и така натаму. Кај нас доаѓаат луѓе од странство да видат како тоа функционира. И религиската и политичката елита дефинитивно се договара пред било што да направи. Освен во некои прашања каде што не се договориле, како што беше случајот со Законот за родова еднаквост. Не верувам дека во догледно време ќе се случи тоа за да ради ставот на македонската православна црква, но ќе видиме, ќе видиме. Особено ако Демохристијанската партија, нели ВМРО-ДПМНЕ ги добија следните избори, уште помалку е, помала е веројатноста за такво нешто. Се наоѓаме пред еден изборен процес на парламентарни и председателски избори. За жал, македонската православна црква Охридска архиепископија ја пропушти историската шанса да учествува во процесот на помирување помеѓу десницата и левицата, помеѓу воспостување на диалог помеѓу власта и опозицијата, со цел да дојде до помирување помеѓу населението, особено во значајната поделба на македонското национално ткиво. За жал, од страна на синодот, односно од поедини членови, се потикнува поделба и раздор со лажни дилеми и вести кои се потикнуваат во македонската јавност, кои апсолутно ги нема. И имаме секуритизација на прашањето, на името и се прави политички и безбедносен проблем. Наместо на маса, заедно со архиепископот, да ги видиме председателите и на ВМРО-ДПМНЕ и на СДСМ. Граѓаните се гладни од кавги, се гладни од поделби и токму само авторитетот на црквата и архиепископот можеше тоа да го направи и за жал се сомневам дека е изгубено време. Македонската православна црква е црква каде што народот треба да живее верски и треба да се спасува. А не е црква, односно не е институција културна, национална и не знам каква што треба да запазува ова или она. Затоа тоа е вистинскиот пат и тоа е вистинската, би рекол, еклесиолошка поставка која што ние треба да ја следиме. Затоа, уште еден апел, нашиот народ е мудар и знам дека знае да го цени гласот кој што доаѓа од оние кој чисто глас треба да биде вреднуван. Имено, кога нештото доаѓа од институцијата како полнота, како цело, тоа е официјалниот став на црквата. Се што доаѓа од поединец, треба да биде земено со следната резерва. Дали тој поединец со сите свои досегашни постапки, дела, зборови и така натаму е вреден да му се верува? Треба да се подсетиме само на изјавите на председателот и врховен командант на Вооружените сили господинот Стево Пендаровски, на директорот на Агенцијата за разузнавање и други членови на македонската влада, кои тие изнесоа сознанија и информации каде што посочија дека членови на синодот се соработници на руската разузнавачка служба врз основа на доказите и сознанијата кои се од строго доверлив карактер. Верувам дека првиот на македонската православна црква неговото блаженство е запознат и се зависи останатото од нив. Тие представуваат безбедносен ризик, тие представуваат закана
и за македонската црква внатре, но и за државата, бидејќи потекнуваат раздор, односно го нарушуваат социеталната, идентитетската безбедност. Некој ќе сака и работи Македонија, оние елити и црковно-политички кои ги имавме во Црна Гора, да се стават во функција на 2, 3, 4 години и дополнително Балканот да се одржува нестабилен. Тоа е дополнителен товар за признавањето на Македонската православна црква. Се разбира дека именувањето, работата на синодот е самостојна работа на синодот и Македонската православна црква и добронамерно треба да се сватат укажувањето од страна на државата и не да се подценуваат, бидејќи оние кои ни шетаа во архиепископијата, оние кои држеа литурги во македонските цркви, денес имаат забрана и се прогласени за персона нон грата од многу земји, односно од скоро сите земји НАТО членки на Алијансата. Од тука, со нив се остваруваат контакти на тајни средби, продолжуваат во Белград. Јас ја искажувам сериозната загриженост и тоа представува голем безбедностен ризик. Не може би сега веднаш, но долгорочно ќе ги имаме последиците. И за жал, сме сведоци на јавен линч, на едни свештеници против други. Кога се бориме за големи обшествени вредности, тој јавен линч не доликува на луѓето кои носат црковна одежда, кои служат на Бога. Верските заедници се и текако особен чинител во обштественото живење, не само верата како чувство, туку и како култура, како уметност, како ете начин на живот, и не може оној кој што живее како верник да ја соблече ризата на верата и кога ќе излезе во обштествениот простор, таму да не биде верник или да се прави дека не е верник. Сметам дека треба да се загрижиме, затоа што тој јавен линч и тој говор доаѓа од лица кои до вчера беа дел од контактите и активностите на Лјупчо Палевски Палчо. Македонската православна црква, Охридска архиепископија, ако сака да говори за обшествени вредности, треба да има јасен став за лицата кои превземаа активности заедно со Лјупчо Палевски Палчо за наводна декларација за името на Македонската православна црква. Кое е заедничкото НЗС на лицата кои сега го штитат наводно името на нашата црква со Лјупчо Палевски, осомничен за киднапирање и убиство на малолетно лице и други лица? Секој просечно образован богослов, секој просечен теолог, да не зборувам за оние кои што се нели подобро упатени, го знаат обичајното право на православната црква и го знаат она кое што е предание во годините наназад. Ако Вселенската патриаршија ги даде сите автокефалии од Руската православна црква некаде во 16-тиот век, и тоа цепкајќи од својата територија, ова сакам особено да го нагласам, затоа што таа е единствената од патриаршиите која што создаваше автокефални цркви од својата територија. Затоа сметам дека добивањето на томосот од страна на Вселенската патриаршија е процес кој внимателно треба да го изоди нашата црква, синодот, да го охрабриме архиепископот, неговото блаженство господин Стефан, и да не бидеме подложни на различните лажни информации и поделби. Затоа што ликовите на Джемс Бонд и Кум ги нема во Библијата. Тие се само дел од криминалните структури и нив местото не име во редовите на Македонската православна црква, и што побрзо се превземат конкретни активности, навистина тоа подобро ќе биде и за статусот, и за влијанието.